Студеното и ветровито време придонесоа за големо незадоволство кај продавачите на земјоделски производи, кои денес дојдоа да продаваат на градскиот пазар во Штип. Тврдат, освен ветер, на пазарот речиси да не дошол никој друг. Знаеш како е? Со ладно, ветер, не се седе нешто, муштери слабо има. Цените скапи ли се на производите? На производ исто е. Нема ни покачување, ни намалување. Толку е. За да тргне работата, некои од нив ги намалија цените, што беше причина за задоволство на купувачите. Па добро, јас сум задоволен, да ви кажам. Скапо ли е? Не е скапо, реални се цените, мислам. Така, вие што си купивте? Па ево, портокали нешто, мандаринки. Супер. Скапо ли е, што мислите? Не баш. Не. Пригодни цени? Во ред. Во денешна ситуација во ред. Како и секој петок, и овој најбарани беа зелката, компирите и овошјето, а цените изгледаа вака. Зелка 30, марула од 10 до 15 денари за парче, компирите 20, морковот од 30 до 40, кромидот 30, бананите се продаваа по 50 денари за килограм, портокалите од 30 до 40, лимоните 60 и јаболката се продаваа по 30 денари за килограм.